Вчера бев безопасен. Ви кажа виц да ве омекнам. Пред оно што планирам да ви го кажам денес, а нема да го слушнете на ниедна телевизија, затоа што дека 30 години за некои теми воопшто и не се зборува, а некои прашања не ни заслужуваат одговор, како што верува владеачката елита. А ова е секако позната реченица, која што пред 10 и повеќе години ја кажа една од нивните перјаници, шеќерната дама. Што ми е муабетот? Сакам, обожавам да разбивам табу теми на нашево живење, работи за кои што не се зборува. Една од тие работи е судбината на државава и нејзиниот државотворен народ македонците. Нема никаде да чуете ова што сега ќе ви го кажам. А тоа дека Македонија многу брзо физички ќе се распадне, физички ќе се подели, ако сакате. Или ќе ја доживее истата судбина како Социјалистичка федеративна република Југославија. Зошто го мислам тоа? Затоа што постојат многу паралели и сличности кои што донесоа до крајот на Титова Југославија и кои што ќе донесат до крајот на онаа Македонија, нели? До онаа Сномската више ја уништија до крај, но и оваа што остана како еден вид на фантазма дека македонците уште имаат држава, и таа ќе исчезне како миор од сапуница. Еве ги испоредбите. А само сакам да кажам дека и оваа Македонија, она Југославија, ќе распадне оној кој што ја родил. Тоест, ќе ја пуштат по вода оној момент кој ќе се исполни својата функција, својата цел пред се кај оние кои што одржуваа во живот американците, потоа германците, Европската унија и на крај оние националистички елити кои што намерно беа создадени за да донесат Македонија до ова дередже, да направат таква каква што е, нефункционална, небезбедна и никако. Значи, тој момент што набрзо ќе дојде, од тој момент ќе биде и пуштена по вода, затоа што сите ќе бидат задоволени, џебовите полни и повеќе нема да има функција оваа држава да остане во унитарна форма или целовита, туку ќе мора да дојде до некоја делба, која што најверојатно нема да биде баш многу мирољубива. А сега за паралелите меѓу онаа бившата Југославија кој што донесоа до распад и оваа денешна Македонија. И во некогашната Југославија процесот на распад, на зрното, на семето на распад почна 10 години пред Уставот во 1974 година, кога еден од функционерите блиски до Тито, Едвард Карделј, почна да шири идејата меѓу тогашното комунистичко раководство дека треба да се олабави централизацијата на државата, дека прераспределбата понатаму треба да биде по некој национален клуч. Кој колку си заслужил национално на ниво на република, да си добива, да си зема од колачот. Таа идеја што ја кажа 10 години што ја ширеше пред Уставот 74 беше реализирана со донесување на Уставот во 1974 година, со што на републиките им се дадеа огромни права фактички да функционираат како самостојни држави, кои што можат кога сакаат да донесат одлука да се отцепат од Југославија. Тоа беше зрното кое што години подоцна, 14, 15 години, 16 години подоцна доведе до граѓанската војна во Југославија, која што заврши како што заврши, сите знаеме. Сега немате прераспределба по национален клуч, сега имате прераспределба, тоест делба, прераспределба по етнички клуч.
Значи, не е важно дали си добар лекар за да те вработат, добар инженер, добар математичар, добар професор, добар химичар, битно е да си добар албанец, добар турчин, добар бошњак и така натаму, се по етнички клуч. Значи не е битен квалитетот, битно е какви гени и каква крв тече во тебе. Тоа е условот да се уништи квалитетната работна интелектуална сила во една држава. Фактички да се уништи и образованието, и економијата, и се она што зависи од интелектуалните моќи и вештините на еден човек. Втора споредба. Со падот на Берлинскиот зид, како што реков на почеток, престана веќе да игра улога Југославија како тампон зона меѓу источниот и западниот свет. Американците видоа дека ја добија сега Европа на дланка, цела, дека цела може да ја окупираат и Југославија немаше повеќе функција. Тито, кој што умре 10 години претходно, не успеа во својата, би рекол, државничка голема идеја да направи, да го заврши процесот на изградба на нација, на југословенска нација, каде што сите ќе се идентификуваат со југословенството, а не со хрватството, српството, албанството, македонството и така натаму. Затоа што Тито умре, а тоа беше негова голема идеја, тој процес остана недовршен и затоа после им беше лесно, кога Југославија им ја исполни функцијата на големите сили, да влезат внатре и повторно да ги разбудат старите националистички страсти, кои што Тито се обидуваше од 5 или 35 години да ги контролира, да ги држи во кафес. Им беше многу лесно да ги разбудат повторно, а тоа како ги разбуди е посебно приказна, ќе видиме понатаму, ако имам време да зборам за тоа. Што се однесува до процесот на изградба на нација кај нас во денешна Македонија и мислам од осамостојувањето на Македонија, тој иако почна некогаш, веднаш беше прекинат, затоа што она што го работеа тајните служби на американците и на германците после смртта на Тито, кај нас почна да се реализира во раните 90-ти години, кога им беше дадена полна сила на националистичките струи и елити да почна да го разбиваат ткивото на државата, или ние народски што сакаме да кажеме, 30 години ја крадат држава и ќе ја крадат до последниот денар, и после кој ќе искрадат све, едноставно ќе се потргнат и ќе ја пуштат по вода. Трета паралела, која веќе ги спомнав тајните служби, начинот како ја разбија Југославија, е еден исто така интересен пример, интересна паралела со сегашна Македонија. Процесот на подкопување на Југославија започна кога тајната служба на Германија преку првиот човек на службата за државна безбедност на Југославија, Стане Доланц, успеа да го придобие за себе и да му даде инструкции да почне да ја разбива службата за државна безбедност од натре, така што полека ќе отргнува од централата, тоест ќе ја секој од тие републички тајни служби ќе ја става во функција на републиката, за да може покасно таа сојузна, таа федерација полесно да се разбие и секоја од тие тајни служби да почне да ги извршува своите подкупувачки активности на нивото на таа република, за да го подготвува распадот на таа држава што ќе следи неколку години покасно. Исто и кај нас, безбедносната наша служба е под капата на други тајни служби, мислам дека одамна не работи за интересите на македонскиот народ и на македонците.
Целта е и како што се покаже да се направи држава која што ќе биде практично поделена, на хартија се уште како целовито унитарна, но практично во пракса една франкештенска форма на етнички поделена држава со практично паралелни институции, ако сакате, каде што владеат едните, другите немаат пристап, каде што владеат другите, едните немаат пристап, фактички се да создадат една атмосфера на апартхеид, каде едно малцинство ќе добие таква моќ да ќе може многу лесно да владее со мнозинството. Како почна практично распадот на оваа транзицијска Македонија, откако се одвои од прегратките на Југославија? Фактички, тој огранок на некогашната сојузна тајна служба доби инструкции, пак надвор, да формира партии за да се одглуми некој плурализам, за да се одглуми демократија, за да може да се одглумат демократски избори на кои што ќе бидат одбрани шатро или во наводници народни представници кои што ќе не застапуваат во парламентот, и сето тоа беше еден огромен театар. Финалето на таа Македонија или почетокот на распадот на Асномска Македонија се случи со доаѓањето на Борис Трајковски на власт, кога беа пензионирани преку 60, не знам сега точно, високи официри на армијата. Тогаш се случи нападот на НАТО на Србија, на СР Југославија во тоа време, со цел да се даде независност на Косово, да добијат косоварите независност. Тогаш се случи бегалската криза во Македонија, кога примивме околу 300.000 албанци, кои што подоцна ни се заблагодарија на најубав начин за нашето гостопримство. И фактички тогаш беше разбиен последниот бедем на одбрана за некоја шанса да и се даде на таа самостојна Македонија да профункционира како држава на македонскиот народ, во кој што македонците ќе бидат државотворен народ, зашто и се бореле, нели, во Втората светска војна. Така почна војната во 2001, која што нема да навлегувам во детали, знаете сите како заврши и што се случуваше после неа. Значи, генерално може да се зборува уште 10 сата на оваа тема, која што на телевизија нема да ја видите, а не знам дали за овие 30 години некој уопште како тема ја поставил на било која дебатна емисија и дали некој воопшто разговарал за ова. Ја морав овдека во кратки црти тоа да го кажам. И најголемата, како да кажам, најголемиот виц во сево ова, знаете ли кој е? Значи, јас да се разбереме, не сум југоносталгичар, јас знам дека сум свесен дека таа држава умре пред 30 години, како што умре, нели, зборам за Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Јас ја не сум југоносталгичар, освен што сите ние жалиме, уствари, не по Југославија, него по загубените вредности кои што сме ги имале тогаш, а сега повеќе не постојат. Во таа смисла, ако жалиме најмногу сите тие што фативме барем малку од таа држава. Што стакам да кажам, најсмешната работа во сево ова е што имавме држава која што беше уште една паралела на овој пат со ЕУ, која што беше, како да ви кажам, ЕУ пред ЕУ, мултиетничка, со сите права дадени на сите народи и народности во тоа време кои што живеа
на тлото на таа држава. Со карт бланш дека ќе влезе во Европската заедница тоа време во 1995 година да не се случише граѓанската војна. Значи ние имавме ЕУ пред ЕУ. Таа држава ја разбија на повеќе парчиња и 30 години на тие разбиени парчиња или зоолошки градини, ја што ги кажувам, поделени, кај што крокодилите, мечките, волците и лавовите се дават меѓу себе, а не знаат зошто. И во тие зоолошки градини, така да ги кажам, неколку успеа преку тајните служби и пропагандата на медиумите да им наметнат сон на јадниците што останаа да живеат во нив, дека треба да сонуваат за Европската Унија, која што исто мултиетничка, на исти принцип работи, не е само веќе нели братство, единство, не знам како што е кај нас исто на глупана синтагма соживот што не функционира, кај нив не знам што е Unite Europe или не знам како иде тоа, а секе се сведе исто. Не можеш да управуваш со таков мастодонт и дека тие мултиетнички, што знам, димензии што ги содржи, оние што се фалат на таа различност и не знам како и политичка коректност, дека сето тоа, сите таа доктрина и идеологија еден ден ќе им се удри од глава, затоа што оној кој што ја родил Европската Унија, тој ќе ја уништи истиот момент кога ќе престане да му биде од функција, исто како што се случи со Југославија, исто како што ќе се случи сега со Македонија. Значи, иднината и на таа ЕУ не е сјајна и таа ќе се распадне, ќе видиме само на кој начин. Битно е да сватите од муаметот, да знаете секогаш, оној што ве родил во политиката, тој ќе ве уништи. Кога ќе му исполните функцијата или ако случајно му излезете од контрола или му го скинете на момент синчирот. Истиот ќе дојде, истиот ќе ве уништи. Така да останете ми здраво, не сакам да зборам повеќе ради времето, ова е сепак таков формат на видеоклип да е сосем доволно, но мислам дека горе-доле ми ги свативте поентите. Се гледаме во некоја друга прилика.